На припадничките на понежниот пол денешниот ден најпрви ним го честита председателката на Унија на жени на ВМРО ДПМНЕ Анита Гинова Каракутова. Мило ми е што ја гледам во вака голем број. Нека не е среќен празникот, значи на сите како членки, така и на сите жени од општина Кавадарци. Многу успех, здравје, среќа и се најдобро сите полиња. Со желби за победа и на локалните избори до година им се обрати градоначалникот Александар Панов. Почитувани членки на ВМРО ДПМНЕ, симпатизери и останати присутни, сакам да искористам ова мое присуство, да на сите ви го честитам овој празник, да ви посакам многу здравје, успех во работата, тие што работат, тие што не работат, да се вработат и да имат успех во работата во наредниот период, да имаме и исто така и плодна партиска работа, да си го одработиме она што ни е дадено од матичната партија, да имаме една изборна успешна кампања и секако со многу здравје со нови сили во нови победи. Нека ви дава Господ многу здравје. Веде координаторот на партијата на локално ниво Душко Лазов, меѓу другото рече дека жената е стожер на семејството. Честитки од мене по повод денот на жената 8 март до сите жени, мајки, сестри, баби и така натаму, нели? Нека ве служи среќа, здравје, пред се успех и жената и понатаму да се остане стожер на фамилијата, нели, како што беше и до сега. Председателот на Кавадарчкиот совет Илија Тренчев нагласи дека на жената не треба да и се посветува внимание само еден ден во годината, ами 365 дена. Кон честитките што беа упатени до сите жени кои што, нели, членки и симпатизерки на ВМРО ДПМНЕ, како и сите останати во општина Кавадарци и пошироко. Сметам дека денешниот ден е ден кој што се празнува, нели, како ден на жената, меѓутоа сепак со една трајна определба, со една помисла дека сепак не е само денешниот ден тој кој што треба на ваков начин да го одбележиме. Ние сме секогаш на висината на задачата на она што ни престои, на целокупната она одговорност која што секогаш не краси и не прави да бидеме сензибилни во однос на сите оние кои што еве на некој начин се исто така жени, припаднички, кои што поинако размислуваат. Мислам дека овој собер уште еднаш ја потврдува силата и моќта на ВМРО ДПМНЕ како партија и ова е уште еден показател дека кога ќе се сплотиме, кога ќе се зајакне она што не е наш секогаш трајна особина, тоа е заедништвото, да нема некој кој што може да не победи. Мислам дека можеме тоа да го направиме, убеден сум во тоа, тука е градоначалникот, тука се сите структури на партијата, тука сме сите заедно, тука е целокупното членство, тука е целокупниот град на општина Кавадарци кој што се надевам го препознава она што ние како партија го работиме и го сработиме и треба да го сработиме понатаму и тука ја гледам јас иднината и перспективата секој да си го најде своето место. Само тогаш ќе бидеме среќни, само тогаш ќе бидеме весели, само тогаш ќе бидеме просперитетни, а тоа е она што не води, значи, кон она што е наша трајна цел и определба, а тоа е понатаму уште поинтензивно да работиме, да го уредуваме градот, да создаваме услови за подобар живот, за подобар амбиент, така како што тоа до сега со успех го правиме. Уште еднаш честитки до сите, ви посакувам добро здравје, ви посакувам, нели, беричет, среќа и радост во семејствата и секако, значи, да ви се исполнат сите оние желби кои што сепак се е она што е наша цел, наша водилка, да успееме во она што сме го замислили и во она што го планираме или во она што ние како, нели, локална самоуправа, пред се како партија, значи на централно ниво сме го замислили, а тоа е да жената секогаш биде она што и досега е била, да биде стабилниот партнер, да биде стабилниот чинител кој што секогаш и во семејството, значи и во општественото живење го водел, значи, својот народ, своите граѓани, значи, во една правилна наска. Честитки уште еднаш, ви благодарам и се гледаме. Лубави работи.